ние доцниме во многу работи, Гордане. И од негде мора да почнеме го намалуваме доцнењето. Исто така мислам дека е преака реч која ќе кажеме само ние доцниме, за ова е доцна, за ова е доцна, за ова е доцна. Премногу за ова е доцна сме изговориле во Македонија во последниве 10-15 години. Од негде мора да почнеме. Исто така мислам дека е преака реч прашањето на Васко, кој од Артан и од Жарко бара дециден одговор на едно прашање на кое они не можат само они да одговорат. Тоа прашање дали граѓанскиот сектор и потребите и така, дали е делегиран, дали е овластен. Како ви кажам, тоа е прво е прилично граѓански сектор или граѓанско општество е прилично така термин кој фаќа многу различни работи, од индивидуи до организации. И тука нема кој да ви каже да ви даде лична карта. Нема кој да даде лична карта и овластување. Бидејќи тој, и сега веќе доаѓам на она, тој веќе дал овластување на некои други. Тие се дојдени Арта. Тие што, нели, ти велиш, ќе дојдат, ако не дојдат овие првиве. Дојдени се они таму. И со првите и без првите. Они даваат легитимитет на политичките партии, гласаат на избори. Па после кукаат, леле, шо ни прават. Според тоа, мислам дека, како би рекол, монолитноста на акцијата и на поставувањето прашања е многу спорна. Таа води до известна исклучивост. И мислам дека таа не загрозува. А да се вратиме на она, како вика, прашања. Значи, ние веројатно прво треба да се научиме да ги поставиме вистинските прашања, кои не тераат да мислиме, а не доведуваат во ситуација во која некој друг треба да ни одговори. Ми текнува на Брехтовата песна. Прашања на работникот кој чита. Брехте би рекол најблискиот, онака близнак му е во една друга сфера на Алински. Нам ни фалат, и со тоа сега завршам, уште неколку книги. Шарп го издадовме, Алински го имаме. Нам, например, ни фали етиката на Кропоткин. Ја веќе еднаш ја спомнав овде. И ни фали уште нешто. Може би најважното. Морис Жоли. Диалог на Монтескје и Макијавели во пеколот. Се вика книгата, која е напишана во времето на диктатурата на Наполеон III во Франција. Ја пишува еден човек кој 2 пати завршува в затвор, кој во таа книга ги протиставува Макијавели како застапник на авторитарноста, манипулацијата, неслободата и така натаму. На другата страна е Монтескје, нели, застапник на либерализмот. И таму е комплетно, мислам, тоа може онака да биде баш како мала Библија. Книгата е малечка. Знаете што случило со таа книга? Кога говореше Жарко за тоа кој се или Анета го користел Алински, и левица, и десница, и овие. Книгата на Морис Жоли е употребена за најужасниот фалсификат направен во историјата. Го прави еден агент на руската охрана, де факто извадени и одново лепени и компонирани делови од она што го кажува Макијавели се содржината на оној прочуен на инструментот на погромашката, на иницирање и оправдување на погромите, кој се вика заговор на сионските мудреци или старци, и се продава во Македонија преведен на македонски. Ние го имаме Жоли го немаме на македонски, ама затоа го имаме фалсификатот, злоупотребата. Затоа ние мора на некој начин да се опремиме со некои алатки. Инаку постојано ќе тапкаме во нешто што е, би рекол, вакуум на безидејност. Значи, простор во кој веќе идеја, идејност, идеологија се проскрибирани зборови. Ова е идеален пример е Македонија
на она што Фукујама го пишува, дека идеологиите се мртви. Идеологиите се мртви, меѓутоа некои од нив се повампирени. И тоа мораме да го кажеме и мораме да ги демаскираме, зашто инаку ние немаме либерализам, имаме неолиберализам. И сите последици на тоа ги гледаме секојдневно. Ја не знам дали е доцна или недоцна. Ама мислам дека не е доцна за оние кои чувствуваат потреба да направат нешто. И тука нема избор. Тука нема што многу да раскажуваме, ние можеме да раскажуваме во друга смисла што е подготовката, ама ние мотивот не можеме да си го раскажеме. Не е тоа ебола па се пренесува. Или имаш потреба или немаш потреба, не чекај да бидеш заразен.